30 дена притвор за пробиштипјанецот кој сликаше, уценуваше и силуваше 11-годишно дете. Ова е епилогот од пријавата која против пробиштипјанецот ја поднесе таткото на девојчето, откако во нејзиниот телефон пронашол полугола слика. Истрагата откри шокантни информации, а како одговорен го посочи 25-годишникот од Пробиштип, кој детето го намамил на интернет. Пријавениот во текот на летото оваа година преку Фејсбук се запознал со 11-годишно девојче. После неколку разговори на Фејсбук и телефонски разговори, започнал да остварува средби и на една од средбите ја подигнал горната мајца и ја фотографирал со својот телефон. Кога девојчето сакало да ја прекине врската и се заканувал дека ќе ја објави фотографијата на Фејсбук. Ноќта помеѓу 14 и 15 месецов излегле заедно, пошто околу 2 часот и 30 минути ја одвел кај него во станот и извршил облюба над неа, а утрото и дозволил да си замине. Судија на претходна постапка на пријавениот му одредил мерка притвор во траење од 25 дена. Пробиштипјанецот, за кого вчера не се откриваше ниту возраста, ниту иницијалите, од денес е обвинет за полов напад врз дете кое не наполнило 14 години.